Јаболкото како култура, како овошен вид, на македонската трпеза, па и во нашите навики е значаен производ. Опеано е во многу песни, во многу преданија и поговорки. Јаболкото е овошна култура која што е најзастапена во нашата држава. Колку се јаде овој плод кај нас и каква е неговата преработка? Производството по глава на жител, споредено со некои европски држави, сме на малку пониско ниво, меѓутоа споредено со големите производители со Кина сме на високо ниво, зборуваме производство по глава на жител. Споредбено тоа производство по на народната едно јаболко преку ден секој човек да изеде е помалку. Поради климатските промени, земјоделието страда во неколку насоки. Првата е доцните пролетни мразеви или нова година на куси ракави. Колку ова му пречи на јаболкото? Иако јаболкото е култура која што релативно доцна цвета, на одредени локалитети да имаме измрзнување во помал или повисок процент. Втората појава што влијае е невремето, силните дождови и град. Самиот град, освен што ги оштетува плодовите, што се директно присутни, често знае да направи и индиректна штета за наредната година, уништувајќи го прво вегетативниот дел, односно гранките, листовите, а на некој начин и папките кои што за наредната година треба да формираат род, бидејќи родот се формира една година претходно. Третата појава е силното сончево и УВ зрачење. Ова значително влијае врз јаболкото. Појавата на обојување во прв момент, значи појавата на боја, е како одбранбен механизам на растението кон тие силни зрачења. Меѓутоа некогаш не успева заради немање доволно вода, заради пресилно зрачење, па доаѓа до изгореници, буквално изгореници на покожицата, кои што понатаму влијаат врз надворешниот изглед на плодот, врз квалитетот на плодот. Сепак, сушата е најголемиот проблем за одгледување на јаболко. Јаболкото спаѓа во групата на континентални овошни видови и бара за негово нормално одгледување да има доволно наводнување како и повеќето овошни видови, бидејќи всушност водата е таа, како што рековме, лади, водата влегува во градбата на плодот, најголем дел. Затоа е потребна вода. Без вода не може да се размислува за интензивно производство. Климатските промени бараат нови технологии на производство. Изборот на локација секако дека може да помогне во однос на намалување на ефектот од климатските промени. Да се изберат локации кои што во однос на мразевите, во однос на градот и така натаму. Потоа, изборот на сорти, изборот на систем на одгледување. Сето тоа може да влијае врз намалување на овој ефект. Јаболкото е автохтон вид од овие простори. Поради глобалното затоплување ќе бара промени. Но добрата вест е дека во следните 100 години ќе опстои.